27-годишниот Јосиф Мишевски од Гостивар има ретко заболување на кожата. Со него, истата судбина ја делат уште 20 жители на Македонија. Тој се посветил на фармацијата. Верува дека еден ден ќе може да најде лек за неговото заболување. Со надеж дека може би во иднина нели ќе се открие нешто, може би ја зададам свој допринос нели до пронаоѓање нели на лек за ихтиоза. Има ли дискриминација? Фармацевската струка е барана, но дали се чувствувате дискриминиран? Од мој личен аспект сметам ли дека има дискриминација. Кај мене значи нема лек, значи лек што се користи за ихтиоза, кај мене се суплементи, нели? Односно ли додатоци нели во исхрана и лосиони, нели? Тие не спаѓаат во првата линија, нели? Она линија која што е одобрува нели Министерството за здравство, спаѓа во секундарна линија. Во Македонија околу 400 луѓе неофицијално имаат ретко заболување, болести за кои никогаш не сме ги слушнале, но луѓето живеат со тоа. Се бориме да се стават некои нови иновативни лекови за малигни заболувања, значи пошто нели тоа е многу важно, иако се ставија некој наскоро, меѓутоа работиме на многу полиња. Во моментов се работи значи на ставање на лек на позитивна листа за мускулната атрофија и едноставно мислиме дека ќе успееме и во тоа. Секој нов лек што дава нормален живот на луѓето со ретки болести е важен во медицината, велат докторите. Добив повик од Словенија за новиот лек кој што е за спинална мускулна атрофија, кој еве веќе е во план и за тој ќе говориме денес да се донесе во државата, а тие веќе го немаат. Слушнале дека ќе го има оваа држава и ми е драго дека ете и можеби по некој начин и на некој начин се препознаваме. Нашиот центар нуди цел спектар на изследување на ретки болести, што мене многу ме радува за овие неколку години што го раководам. И сметам дека и во иднина ќе се бориме да се што е во светот актуелно биде достапно и на нашите пациенти кои апсолутно го тоа заслужува. Јосиф, по завршената пресконференција, ќе се врати во родниот Гостивар. Верува дека денешниот ден изјави нема да бидат само за овој ден. Пораката за неговата способност како добар иден фармацевт ќе ги промени стереотипите.